Раздвижен ова утро во студиото на Македонија. Денес имаме млади и успешни, секако момци кои што сакаат да допринесат во својата област и да научат нешто повеќе. Од јутјуберите се селиме во светот на гитарата. За некого пасија е јутјубот, за некој пасија е свирењето на гитара. Токму за првата одржана академија за класична гитара во Македонија и за свирењето на гитара, секако и курсевите кои што постојат кај нас во Македонија, ова утро ќе разговараме во нашето студио со момците кои освен гитарите донесе и добро расположение во нашето студио. Благодарение за на Бранко Велјановски кој што го организираше ова гостување. Добро утро за вас, добро Бранко. Утро за вас. Од ЕНСО школата за гитара, а со нас се и 20-та Филиповци, Филип Јовановски и Филип Гечевски. Добро утро, момци. Добро утро. Добро утро. Како се чувствувате во нашето студио? Добро. Удобно. Секогаш кога гитарите со вас е добро, така? Да. Да. Кога започнавте вие да свирите гитара, Филип? Јас започнав на 9 години. Што те поттикна да свириш гитара? Ја од мала имав желба да свирам гитара и не знам, тоа ми беше просто желба и почнав, па после продолжив да свирам и до сега до ова ниво. Дали започна со Бранко во ЕНСО со изучувањето на гитарата или пак првите можеби часови ги зема дома сам со гитарата? Како? Не, ја од почетокот свирам со мојот професор, почнав да вежбам и Бранко цело време е тука задолжен. Да. Да. Филип, ти колку години имаш? Јас имам 10 години, почнав да свирам гитара од 8. Од 8. Дали исто така започна во ЕНСО со Бранко? Па први имав часови со еден друг наставник за една година, па после со Бранко. Да. Зошто започна да свириш гитара? Дали дома некој свиреше, можеби од твоите родители? Не, ама мене во слободно време цело време сакав гитара да фатам во раци да свирам се. Да. А кој е гитарист беше твојот омилен кој што го гледаш и од кого учеш? Па во тоа време немав омилен, ни сега немам. Сега сам сакаш да изучуваш и да свириш. Колку многу има вакви момци како вас кои што свираат гитара во школата? Има ли голем интерес кај младите? Има голем интерес, има и други школи, а мислам дека ЕНСО е најдоброто во Македонија, се кажа. И затоа сте вие таму. Да. Да. Секако, Бранко, ете, делот твоите ученици во школата за гитара ЕНСО ова утро со нас, како што кажа сами тие, љубовта кон гитарата е нешто најголемо што постои, а вие сте тука на еден навистина убав начин да ги научите децата да свират гитара. Па како е да се работи со вакви млади момци? Не знам што да кажам, мислам, сите ние кои што се занимаваме со педагогија, со млади деца, знаеме дека имаме едно најубавите, најблагородните работи за тоа што ни исполнуваат со енергија, со светла енергија. Малите деца се, нели, без его, без комплекси, без проблеми. Колку и да ти е напорен денот, затоа што ние работиме попладне, нели, сите имаме уврски преку ден, кога ќе почнеш да работиш со нив, едноставно ти ја враќаат енергијата и кога завршиш со работа имаш дополнителна енергија за други работи, ја имам други активности, снимам музика во студио и така натаму и никогаш до сега не сум се осеќал на уморен, да може да се осеќаш исцрпен малце затоа што даваш многу енергија, затоа што имам многу студенти, меѓутоа би рекол дека дупло ја враќаат и многу не радува тоа што ги гледаме успешни. Ете Филип постариот Гечовски веќе се спрема за средно музичко, мислам тоа е големо достигнување за него и за нас лично како школа. Затоа што сепак ние сме приватно школа и тоа ќе биде огромен успех за нас. Веќе имаме студенти кои што се на факултет. Он ќе биде првиот кој што ќе го пратиме во средно музичко. Да, значи продолжуваш и понатаму со музиката, останува твојот избор, средното музичко училиште. Да. Да. Гитарата е инструментот кој што е твојот омилен инструмент. Дали свириш нешто друго? Не, нешто друго, не свирам само гитара. Да. И тоа, каква гитара, класична? Да, класична гитара. Претходно свирев поп музика, рок, али се посвети повеќе на класичната гитара. Да. Бранко, која е најмалата возраст кога децата може да започнат да изучуваат гитара? Ни каже и 20-та, Филип Јовановски од 8 години, а Гечовски од 9 години започна. Да ви видите, не знам, тоа не нема дефиниција. Од моето лично искуство до сега можам да кажам дека со најмладиот кој што имам почнат имал 5 години, 5 и пол години, али тоа е релативно, значи од талентот. И колку брзо ги сваќа роди, зашто сепак музички може да ја прати програмата, меѓутоа технички, ако е, не е доволно, нели, доволно големо детето физички, за да може да ја совлада гитарата технички, ќе имаме... Но важно е тука започнува љубовта на 5 години кон жиците и кон гитарата. Да, меѓутоа сум имал случаи каде што со голема значи, гитара, каде што не е од оние малите 3/4 што се,
имало добри резултати, веќе имаме деца во средно, мојот прв ученик е веќе во средно музичко, со него почнав да работам, тогаш не постоеше шансо, пријателски. Со него кога почнав да работам, мислам дека имаше 5,5 години. Сега е четврта година во средно музичко и е еден од најдобрите зборам во негова генерација, еден на државни надпревари, освојува награди. Значи, успешно било. Да, во секој случај предизвик и за вас како наставник, како професор по гитара, да ги следите и понатаму вашите ученици. Се одржа првата академија за класична гитара во Македонија. Колку да. Ова значеше за Македонија и пред се за сите влюбеници во класичната гитара? Па, со оглед на тоа дека е прв пат организирана летна академија за гитара, каде што беа професори Дарко од Скопје, Джевдет од Загреб и Зоран од Белград, значи од академија, значи за класична гитара, сепак беше на едно високо ниво. Имаше студенти од факултети, значи имаше ученици од средно, имаше ученици од Кемено школа, значи нижок, помладичиња, но прекрасно искуство каде што има можност да го прошетат Охрид, да го видат, нели сите природни убавини кои што не ги дава градот. Има можност да работа со најдобрите професори за класична гитара во регионот и пошироко. И има шанси да се запознаат со нивната конкуренција и нивните едни колеги, пријатели. Мислам, може нив да ги прашат, дали ние се поминавме феноменално. Тие ќе ни кажат што за нив значеше ова присуство, каде што имаше голем број на момци кои што сакаат да свират гитара, како што каже и Бранко, вашата конкуренција. Што за вас значеше ова? Тоа за нас беше голем успех. Значи, свиревме со, вежбавме гитара со тројцата најдобри наставници во Европа, да кажеме. И тоа беше големо искуство исто така за нас. И научивте нешто дополнително? Таму вежбавме и од тие вежби сега ние многу се подобривме и имаме поголемо искуство исто така. Да, колку време дневно одвојуваш за свирење гитара? 2 до 3 сати, пример. Секој ден? Зависи кој имам помалку оврски. Да, но сега со подготовките за средното музичко училиште, верувам дека се интензивираат да, часовите. Да, повеќе почнува вежбање и се, да. Главно. Филип, помалио така ќе кажеме, зашто 20 Филиповци ова утро, колку време ти во текот на денот свириш гитара? Па, около 2-2,5 сати на ден. Да, се затвараш во својата соба секако и да. Вежбаш. Што е најчесто на што сакаш да свириш? Класика, највише свирам од се. Да. Дали на нашите гледачи кои што ова утро гледаат Македонија денес, ке сакаш нешто да им отсвириш, за да видиме како тоа изгледа од едно 10-годишно момче кое што свири класична гитара? Може. Што би ни отсвирил ова утро? Андантино од Франциско Дарек. Да. Ке може секако твојот наставник Бранко да ти ја подаде гитарата, а ние да чуеме како тоа изгледа. Ева, му направиме простор. Thank you.
Браво, Филип. Ти благодариме што го разубаве ова наше утро. Сандан Тино. Бранко, како изгледаат часовите по гитара? Ова што Филип ова утро го прикаже овдека, верувам дека има голем труд позади себе за да научи вака да свири абсолютно гитарата и се гледа и задоволството кај вас од едно вакво представување. Абсолютно, да. Мислам, видете на почеток, добро, он кога дојка, што кажа, имаше некој предходно презнаење. Во негојот случај беше добро, затоа што најчесто е подобро да немаш знаење кој ќе дојеш кај нас, затоа што може да е погрешно поставена раката, знаеш, или телото, па да изгубиме доста време за тоа. Он беше супер уште од почеток, меѓутоа се гледа дека работи, дека е сериозен за 10 годишна дете, мислам, е супер. Колку неделно кај вас имате часови за да... Видете, ние, јас конкретно работам и сум посветен на секој дете, значи посебно. Секој дете има посебна програма, значи не се работи групно. Се прави програма според него, се прати неговиот пат, неговите желби, неговата работа, затоа што дете како дете може да изгуби интерес брзо или брзо да му се појави поголема желба и поголем интерес поише да вежба. Конкретно, они двајца, не знам колку часови имаат, може они да кажат самите, меѓутоа, ако регуларно треба да имаме 2 до 3 часа во недела, тоа они имаат дупло. Значи имаат час и плюс уште толку време имаат за вежбање со мене и со другиот професор. Така да, мислам, ние сме како едно големо семејство, така се усеќаат и они и ние, мислам, така функционираме и мислам дека тоа е таа хемија која што не мотивира да идеме понатаму. Дали некогаш си уморен, Филип, па да кажеш, не сакам денес кога одам на час по гитара? Многу редко се случува, кога имам многу обврски од училиште, кога треба да учам, тоа ешке му ќе се договорам со наставникот да па да надополнам во текот на неделата. Да, во училиште што велат твоите другарчиња? Дали сакаат некогаш гитарата да ја донесеш на некој од одморите или некој од екскурзиите па да им свириш? Неколку од моите другари веќе размислува да се запишат на гитара. И тие заедно со тебе? Да. Дали се замислуваш кога ќе порастеш да бидеш во некоја група, во некој бенд? Како сакаш да изгледа твојата музичка кариера? Не знам, се едно ми е. Дали важно е да свириш гитара? Да. Да. Но ете, има уште време, секако додека дојдеш и до фазата да се запишуваш можеби во средното училиште, но размислуваш ли да биде тоа исто музичкото училиште? Сакаш ли? Да, размислувам и за тоа, ама размислувам и за други училишта. Да, кои се твоите други хобија и што друго сакаш ти да правиш во слободното време освен гитарата? Во слободното време играм фудбал, играм со другарите, се дружам. И го гледаш џипи? Да. Кога имаш време? Да. Филип, ти веќе малце посериозно секако размислуваш сега затоа што средното училиште е пред тебе, нови ангажмани, нови обврски. Како кажа Бранко, можеш самиот да ни кажеш колку часови одиш и колку посетуваш и колку тоа значи за тебе? Ја имам отприлика 2 до 3 часа неделно, исто дупло. Од тоа, понекогаш, зависи кој имам повеќе работа, се спремам за концерти, настапи, тогаш повеќе се ангажираме. И отприлика имам 2 часа во неделата. Каде и кога имаш настапувано, некои моменти, секако сакам да ги споделиш со нас во однос на концертите и на настапите, каде што со својата гитара си успеал да се представиш пред публиката? Има оваа година, т.е. предходната, настапував на Тремоло, надпревар, освоив второ место на меѓународен надпревар и тоа ми е втор пат. И предходно, ко помал, имам исто освоено втора награда на меѓународен надпревар. Да. И тие ми се едни од најдобрите настапи. И по умелените награди. Секако верувам дека и понатаму продолжуваш понатаму. Пред да видиме што е она што ти ќе ни освириш ова утро во Македонија денес, би сакала да те, Бранко, да го запрашам во односите толку на тие надпревари, меѓународни и државни, каде што имаат можност учениците да се представат. Колку често ги има и колку имаат можност вашите ученици да се представат? Па, со оглед на тоа, јако бев колку нив, значи, имаме поголем избор. Има нели меѓународни надпревари, има државни надпревари кај нас. На меѓународен надпревар моментално сме биле, меѓутоа во Македонија, Тремоло, како што го кажа Филип. Двајцата беа, мислам дека бевме два пати со нив. И така? Да. И лани прехнали бевме и освоивте и ти тогаш освои, така? Да, второ место. Значи, и двајцата, браво. Значи, да, како да кажам, намерно се пријавуваме таму затоа што тоа е на едно високо ниво, каде што исто доаѓаат професори од Европа, ги оценуваат, они се во комисија. Доаѓаат гитаристи од, како да кажам, најмалку од Балканот, а доаѓаат и од пошироко. И е најпредизвикувачки, значи, за нас професорите и за нив, за да си осетат да видат конкуренцијата.
и они се такмичат во категории каде што, например, Филип се такмичеше во две категории, во неговата категорија и се пријави во една категорија каде што се постарите. Постариот Филип се такмичеше исто со доста постари деца од него, значи има еден надпревар, меѓутоа пријателски. И тоа е добар стимул за нив, значи мотивација за да се осетат конкуренцијата не само во Македонија, него и надвор, надвор од неа да знаат што ги чека. Затоа што сепак не може секој да биде класичен гитарист, треба да има иднина понатаму за него, дали како професор, дали како концерт мајстор или изведувач. Така да не може секој да заврши музичка академија и треба да бидеме реални за спрема нив и спрема нивните семејства, спрема нивните родители. Да, во секој случај се работи и се користат сите можности каде што може да се надпреваруваат и да ги видат своите. Да, нашето школо се е сконцентрирано на своите програми не само во училиштето на джасовите, туку и на нивната иднина. Значи тие што се одредени за класична музика константно се на семинари, сега после вашата емисија ние идеме на семинар со професор од Тајланд. Значи они 20 имаат настава со него, значи се работи нонстоп на сите полиња, уште од сега се бараат академии, дали тука, дали во странство. Ете беа учесници на првата летна академија во Македонија која што ќе продолжи, за тоа може некогаш друг па да правиме мојот, исто во Охрид ќе се одржува летово. Значи, работиме на случајот, па сега ќе видиме што ќе биде. Да, верувам дека ќе продолжите понатаму исто вака квалитетно да ги насочувате овие момци, сите кои што се дел од вашата школа. Филип, останува секако да чуем и ти што ова утро во рамки на нашата емисија ќе ни отсвириш. Можеш ли да кажеш за што станува збор? Ја ќе отсвирам Аделит од Франциско Тарега и Шпанска романса. Да, тоа се твои омилени? Едни од омилените. Да. Ајде да чуеме и да уживаме секако и во оваа твоја изведба. Можеш слободно да си се наместиш како ти одговара. А нашите гледачи нека се подготват за вистинско уживање. Благодариме, Филип. Идеме понатаму. Thank you.
Ми благодарам многу на сите тројца што ова утро бевте во нашата емисија и што на еден ваков убав начин ги разнежнивте и гледачите на Македонија денес и што имаме можност да ги представиме овие две млади талентирани момчиња кои што верувам пред себе имаат блескава кариера со класичната гитара и со сето она што ги очекува. Ви благодарам што ова утро Вајцата Филиповци бевте тука и покажавте што све знаете и умеете. Верувам дека ќе поттикнете голем број на други момци и девојчиња кои што сакаат да изучуваат класичната гитара, па ете, што е оно што ќе кажете вие за крај? Ке ги поканите ли сите да ја свират гитарата? Може, слободно нека се пријават во ЕНСО школата. Вас ви требаат другарчиња, така? Да. Сакате да имате конкуренција и да се натпреварувате и со останатите. Има ли девојчиња? Има исто. Да. Тоа е добро кога има и девојчиња кои што секако свират гитара. Филип, продолжуваш и понатаму со учењето, со училишните обврски, да прашам дали се сите петки? Да. Сите се петки и петка имаме и за гитара, така? Да. Ви благодарам на двајцата Филиповци. Бранко, благодарност голема и до тебе што ете на еден навистина убав начин работиш со младите деца да ги да изучат класичната гитара и што произлегуваат вакви талентирани момци кои што продолжуваат и понатаму да го надоградуваат своето образование. Ти си сигурно горд на многу од нив, а ќе бидеш еден ден премногу горд и на овие двајца момци кои што овде ова утро беа со нас. Сигурно. Ви благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Да. Ве очекуваме повторно во нашето студио, ветувате дека ќе дојдете повторно и ќе имаме многу, верувам, убави моменти да ги споделиме со гледачите. Ви посакувам многу успешни надпревари меѓународни, каде што и понатаму ќе успевате да ги добивате високите награди и признанија, а ние ќе бидеме тука да ја следиме вашата работа. Фала ви многу. Драги гледачи, тоа беше нашето последно гостување во студиото на Македонија денес за денешното издание. Верувам дека ви се допадна сето она што го понудивме, а верувам дека посебно уживавте во звуците на гитарата од нашите Филип Јовановски и Филип Гечовски, кои што ова утро не разнежнија овде во студиото, а верувам и вам дома пред ТВ екраните. Млади момци кои што навистина напорно работат на изучување на класичната гитара и продолжуваат и понатаму да го надградуваат своето образование. Ние ќе ги очекуваме повторно нив, а и сите млади кои што сакаат да вложуваат труд во дадени области, уметноста, секако и музиката се секогаш наш избор и сакаме да го споделуваме со вас. Тука ќе ви посакаме пријатен и убав ден. Не заборавајте утре да не гледате повторно во 8 часот и да бидете со нас и на социјалните мрежи. Имајте пријатен и убав ден и гледате телевизија 24.